Ce da pampers? Da, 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 pampers, da, de știri limba. Și și carceai. Ai topla, mă, baie, rama? Ai ce, bombă, ai topla, ai geam, bibi, șcău. Ismei, Ти кога скарги ти сеќа? Ама мека на ора дом, лаке ка направи на кога ја ова са, мајка на резам. Мајка, вади ме ки клеј, че ќе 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 Класна, ма не? Класна. Да, е класна, ме чекам. Ама да паласни ме, ама шалва. А че паска, да? Ала, ала. А се ва, се ва, да? Ай, баря е на гори, на нея ми охуди бари шерис. А, те хава, кога, шо, мами. Паска, не поде на гори. Every day is a sun. I'm going to have a paska that's exact.
Я сейчас оркестр!